Добро дојдовте на мојот канал. Денес ќе ви покажам како ги правам овие вкусни постни гевречина. Рецептата е едноставна и брзо се прави, па ве молам следете ме. Во 600 грама брашно ставив една лажичка сол. 100 мл топла вода и едно пакетче квасец. 50 мл зејтин. Двеста педесет милилитри млака вода. Сите состојки убаво ги измешав и направив меко и гладко тесто. Тестото го оставив да одмара еден час, а меѓувреме го замесив уште еднаш. После еден саат го замесив тестото на набрашната површина. Го поделив на 6 еднакви топчина. Секое топче го размесив на долги ленти. Овде имам два тањири. Во едниот ставив една лажица џем и 200 мл млака вода, а во другиот сусам. И сега ги обликуваме гевречината на овај начин. Додека ја гледате постапката, би ве замолила да ме поддржите и да ми ставите едно лајк испод моето видео, а и да коментирате од каде ме гледате и како ви се допаѓа овој рецепт. А сега, вака обликуваните гевречина, прво ги натопувам во течноста со џем, а потоа ги ставам врз сусамот.
Пред да ги печам, ги покривам 15 минути за да надојдат. Ги печам на загреана рерна на 200 степени Целзиусови околу 25 минути. Ова е мојата рецепта за едноставни, постни и вкусни геврејчина. Ви благодарам што ме следите и се гледаме во следното видео.